За неполни 24 часа втор пожар во Велес гореше сува трева на ридот Светилија. Ќе помогнат ли апелите, препораките до граѓаните да бидат повнимателни кога се движат во шумските предели за да не предизвикаат пожар, или пак сепак ќе треба да се премине наказнување? Разговарам во овој дневник на оваа тема со господинот Љупчо Лепидовски, командир на територијалната противпожарна единица Велес. На почеток, кажете ми, дали е изгаснат пожарот кој денеска предпладне избувна на ридот Светилија? Да, значи со максимална активност на противпожарната единица пожарот е изгасен и ставен под контрола. Значи дежурствата продолжуваат, значи наблюдувањето и на двата пожара и од претходниот ден, значи патролно вршиме проверки и сето тоа донесува плод да не се повторат тие пожари. Сомнеше дека вчерашниот пожар причината е човечки фактор. Колку апелите, сите оние едукации кои што ги спроведува територијалната противпожарна единица, не само во Велес, туку насекаде во земјава, можат да помогнат за да се спречи нели предизвикувањето на пожар? Значи сето тоа што се трудиме да се сближиме со граѓаните, да им очиме дека тоа се работи за нивните материјални добри и човечки животи, нели, за да ги спасуваме, сепак треба во еден дел и они да помогнат. Значи апелите, вложувањето на цел труд максимално на противпожарната единица и на пожарникарите. Гледаме дека луѓето кои се имаат личен интерес го прават сето тоа, значи тоа се посебни луѓе кои не мислат за природата и за поколенијата, односно прават штета и на свој начин, нели, на свој грб така речено, него ние ќе продолжиме понатака и со тие апели треба да сватат дека сепак ние сме територијална противпожарна единица со носител на општина Велес и со другите институции кои заедно соработуваме, дека се грижиме за безбедноста на граѓанинот, пред се да бидат сите задоволни од сето тоа ние што го работиме. Значи ние ќе продолжиме понатака и верувам дека негативните работи ќе ги сузбиеме, и тоа што и тоа е наша цел. Посебно во летниот период важи и забраната за движење во шуми, се почитува ли таа? Па тоа значи во соработка со полицијата, ја мислам дека треба да се почита, односно тие берачи на шумски плодови, сточарите, печоркарите, ловџиите и така натаму, значи сите тие треба да се придржаваат кон нашите правила ако сакаат сето тоа да го користат долгорочно. Значи не можеме да правиме штета само за личен интерес. Значи пред се мислам дека нема доволно услови да самата природа се запали, значи сепак е битен човечкиот фактор што е 99% крив за сето ова што се случува. Останатиот 0,01% зависи од природата, од невремеските непогоди, нели? Значи ли тоа дека и казните кои што се предвидени, ете, можеби не ги плашат предизвикувачите на пожари? Можеме ли да очекуваме намалување на пожарите, иако ете во летен период сепак имаме зголемен број на пожари? Значи кај мене паролата е да не се казнуваат луѓето, треба да сватат. Значи тој што сака да биде злонамерен, и казните не помагаат на сето тоа, значи треба свеста да се развие. Сето тоа се трудиме и треба да сватат дека не сме да ги казниме, да сватат дека треба да ни помогнат да биде мирен град и мирна држава. Господине Лепидовски, ви благодарам за гостувањето во Дневникот на Канал 5. Маја, како што каже господинот Лепидовски, ете и во текот на вчерашниот ден пожарот кој што брзо се ширеше од ветрот им се закануваше и на првите куќи во Чолошево и Дуртовец, но за среќа беше избегната поголема трагедија. Останува надежта дека ќе се слушнат апелите и дека ќе се подигне нивото на свест помеѓу граѓаните.